Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите омлет од ревна. Претходно излупените компири на даската за сечење ги сечкаме на коцки. Исечканиот компир го ставаме во керамичка таба. Ја сечкаме и сланината. И исечканата сланина ја додаваме во тавата. Потоа ги промешуваме компирите и сланината. Попрскуваме со масло за јадење и посолуваме. На крајот зачинуваме и со мелен црн пипер. Откако ќе промешаме, вака подготвената тава ја ставаме во ревна. Печеме 20-тина минути на температура од 200 степени. Во меѓувреме ситно го сечкаме кромидот. На загреаното масло го ставаме кромидот да се пржи. Потоа чешнињата лук ситно ги сечкаме. Откако кромидот е испржен, додаваме мелен црн пипер и зачин. Промешуваме и ја тргаме тавата од оган. Во поголем длабок сад ја ставаме павлаката. Матиме со жица за матење. Потоа во садот додаваме млеко. Ги кршиме и шесте јајца. Мешаме со жицата за матење додека добиеме еднолична смеса. Го додаваме и преостанатиот зачин и промешуваме. Во меѓувреме тавата со компирот и сланината ја вадиме од ревна. Потоа содржината од тавата ја додаваме во тавата за пржење. Промешуваме. Половината од изматената смеса од длабокиот сад ја ставаме во керамичката тава. Потоа, во керамичката тава ја ставаме содржината од тавата за пржење. Одозгора преливаме во втората половина од смесата од длабокиот сад. Макдоносот ситно го сечкаме и го наросуваме во тавата. Тавата повторно ја враќаме во ревна. Овој пат печеме 15-тина минути на температура од 200 степени. На двата краја на чинијата за сервирање украсуваме со лист зелена салата. Потоа редиме парчиња од омлетот од ревна. Еден домат го сечкаме на кришки. Со кришките домат украсуваме на двете страни на чинијата за сервирање. Декорацијата ја завршуваме со гранчиња макдонос. Добар апетит!